борба, во борба, во борба. Македонски народе, народе, за света народна. Со партизански песни, традиционален планинарски марш и пригодна програма, денеска во манастирот Свети Димитрија во близина на Прилеп се одбележа 75 годишнината од февруарскиот поход, еден од најзначајните настани за време на НОП. Целта на походот била да го развие востанието против фашистите и да се продолжи кон конечно ослободување и создавање на сопствена македонска држава. Прилеп, градот херој, градот првоборец, треба да се гордее што во народно-ослободителната борба даде многу борци, многу народни херои кои изразија голем патриотизам кон својата држава, кои дадоа голем допринос за формирање на македонската држава како независна држава после царството на цар Самуил. Значаен е февруарскиот поход потоа што опфаќа една поголема територија, почнувајќи од Дебарца, па Јужна Македонија, па Источна Македонија, па Југозападна Македонија, и тој покрет овозможува да се оформат нови бригади, нови партизански одреди и да се омасови масовното народно-ослободително движение. На свеченоста присуствуваа и организации на борци од другите градови на Македонија, кои истакнаа дека сегашните генерации требало да продолжат да ги почитуваат делата на партизаните. Учесниците во февруарскиот поход претежно беа млади луѓе, но свесни за големината на времето, готови сѐ да жртвуваат за иднината. Денес најголемо богатство е да се биде свој на своето. Ние, продолжувачите на традициите од Народно-ослободителната и антифашистичка војна на Македонија, ги продолжуваме нормално, значи, традициите со тоа што ги одбележуваме сите настани и личности од оваа наша победоносна, единствена народно-ослободителна и антифашистичка борба на народите и народностите во денешна Република Македонија. На денешното одбележување на празникот имаше и стотина планинари од повеќе градови, кои направија марш од неколку километри низ планините во околината на Прилеп, кој што заврши во манастирот Свети Димитрија. И ние планинариве од Прилеп и од цела Македонија, вклучувајќи ги и Росоман, Неготино и од Битола, дадовме свој допринос за одржување на оваа манифестација, односно Богомилскиот поход. За момент се присетивме ние на тешките услови кои ги поминале од Мариово до Богомила. Патеката беше успешно совладана. Настанот заврши со посебна пригода и традиционално планинарско гравче за учесниците, а годинава главен покровител на манифестацијата беше Општина Прилеп.